Христос воскресна! За многу години. Почитувани наставници, драги ученици, ценети родители. Денес ми претставува особена чест и достоинство да го одбележиме најголемиот христијански празник Велигден. Денес е втор ден Велигден. На овој ден е празникот на Христовото воскресение, кој претставува темел на нашата вера, симболизира победа на животот, верата и надежта. Овој ден е во организација, денеска што го правиме, е во организација, односно на иницијатива на Советот на родители, во кој учествуваат сите подрачни училишта и Централното училиште. Совет на родители и наставници. Сите дадоа свој придонес за денешната велигденска трапеза. И голема благодарност за ова. Чисто да ве известам дека од оваа година ова ќе биде традиционално и ќе го практикуваме секоја година, затоа што ова ни е празник на кој треба да се радуваме и да го почитуваме. Овој светол ден не потсетува на важноста на вистинските вредности кои што треба да ги живееме и да ги почитуваме, негуваме како во нашето училиште, така и во секојдневниот живот. А тие вредности се хуманост, достоинство, почит, солидарност, одговорност и меѓусебно разбирање. Велигденската порака за простување, добрина и духовно обновување е особено значајна за младите генерации, а тоа сте вие, бидејќи вие сте темелот и вие сте нашата иднина. Како воспитно-образовна установа, имаме обврска да создадеме средина која поттикнува знаење, но и човечност, емпатија и заедништво. Нека овој празник ни биде поттик за сите нас да бидеме подобри ученици, подобри наставници, родители, но пред се луѓе, во вистинската смисла на зборот. Да си подадеме рака еден на друг, да шириме добрина и да бидеме светлина во животот на сите кои што се околу нас. Нека Велигден ни донесе мир, радост и нова енергија за успех, напредок и многу заеднички достигнувања. Ви благодарам. А сега А сега во продолжение, бидејќи рековме негуваме хуманост, заедно на овој ден, заедно во соработка со Црвениот крст, организираме една хуманитарна акција под мотото „Јас сум хуман, донирам и награди собирам“. За ова подробно ќе ви каже одговорната наставничка Маја. Добар ден, почитувани присутни, драги ученици, наставници, почитувани гости. Со големо задоволство ве поздравувам сега од нова улога како дисеминатор на националната програма организирана од Црвениот крст, промоција на хумани вредности како дел од националната програма која што се реализира во сите општински организации каде што екзистира Црвениот крст. Ова е програма која што е одобрена и од Бирото за развој на образование, а од годинава се реализира и во нашето училиште, каде што имаме претставници од нашите ученици како млади волонтери во Црвениот крст. Преку оваа активност ја поттикнуваме хуманоста, солидарноста и меѓусебната поддршка. Во нашето училиште ќе биде реализиран еко-проект со цел уредување, разубавување на училишниот двор во подрачното училиште во Амзабегово, создавајќи почиста, поздрава, поубава, но и побезбедна средина за сите нас. Оваа лотарија е дел од сите напори учество и чекор кон подобра иднина. Посебна благодарност им упатуваме на нашите спонзори и донатори, кои со својата поддршка ја овозможија реализацијата на оваа активност. Би сакала да ги поздравиме Леона Лион Македонија, Амза Комерц Амзабегово, Маркет Шатка Амзабегово, Супермаркети Астра Свети Николе, Книжара Бубамара Твин, Железара Метал Сис, Бутик Тренд Свети Николе, Бутик Матео Свети Николе, Бутик Анабела Свети Николе, Бутик Лес Оранџа Свети Николе, Продавница за детски играчки Каспер Свети Николе, Самостоен занаетчиски дуќан Кристина Стил, Пицерија Леа Свети Николе, Хепи Хоум Свети Николе, Цвеќара Жаки Свети Николе, Цвеќара Данче Свети Николе, Фризерско студио Дарко Мишев, Понатаму, колешката Слаѓана Маџова, колешката Катерина Алексова Наумова, Мир Комерц, Липа Мустафино, Данник Свети Николе. Значи, сите ова се спонзори кои што ни овозможија со нивната хуманост и општествена одговорност да бидат вистински пример за сите нас. Им благодариме на сите и оваа иницијатива добива вистинска вредност благодарение на нив. Исто така, благодарност до сите ученици, наставници, волонтери, кои ни овозможија со својот труд, време и ентузијазам да ја организираме оваа лотарија и ве поканувам сите заеднички да учествуваме, да се забавуваме и да допринесеме за нашата заедничка цел. Од срце ви благодариме и нека ви е со среќа на лотаријата. Предлагам прво да започнеме со лотаријата, а потоа да се послужите со нашата и ваша велигденска трпеза. Марија ќе ми помага во извлекувањето, а овде ќе бидат и нашите волонтери од Основното училиште Даме Груев од Арџелија, меѓутоа тука се и нивните мини ментори и волонтери од Црвениот крст од Свети Николе. Ова бројче е 0102. Па со среќа дојдете да ја земете. Значи, првата награда е изненадување, така? Да дојде? Да. Добро, еве Марија ќе избере нешто. Марија, избери било што. За првата сречка, а после ќе подигаме награда. Да, качи. Еве, ајде да ви е со среќа, повелете да провериме. Да. Еден аплауз! Вториот добитник е 75. Кој е бројот 75? Има ли? Со среќа. Третиот добитник на ова бројче е 132. Кој го има бројот 132? Дали има некој 132? Четвртиот добитник на овој број е 64. 64. Следната награда, 123. 123. 123. 123. 109. Анастасија. 46. 46. Следно, 180. 180. 91. 91. 91. 181. 181. 168. 168. Чекај, Драгане. 53. 53. Мати, иде. Ево. Пица Леа од пицерија Леа. Број 80. Пица Леа од пицерија Леа. Ајде, Марија, тречка. Ваучер од 300 денари, ам за Комерц, ам за Бегово. Значи, кој ќе го добие, може да се испазарува до 300 денари. 43. Број 43.